Почитувани, добар ден, ја гледате Црвена линија. Автопатите треба да бидат символ на развој, брзина и безбедност. Но дали во Македонија навистина го добиваме тоа што го плаќаме? Додека во Србија за околу 17 евра возите 400 километри по модерни автопати без застанување, а во Бугарија со ефтина винетка, дали за викенд, неделна или месечна, имате пристап до целата мрежа, во Грција е најскапо. Но колку пари, толку и музика. Плаќате повеќе, но возите по вистински автопати со европски стандарди. Кај нас на само 150 километри од Скопје до Гевгелија плаќаме 5 патарини. Возиме со ограничувања како на регионален пат. Делницата Скопје-Велес со ограничувања 70 километри, а често и 50 километри на час. По нерамни и небезбедни делници и апсурд е во тунелите е дозволено 80 километри на час. А пак делницата Тетово-Гостивар долга само 20 на километри, иако не ги исполнува класичните стандарди за автопат, сепак се наплаќа како автопат и тоа 2 пати. Зошто плаќаме цена за автопата, се возиме како по магистрален пат? Автопатиштата често се оценуваат како едни од најслабите во регионот, но зошто тогаш се меѓу најскапите? И каде завршуваат парите од патарините? Зошто не се реконструираат делниците кои возачите одамна ги нарекуваат медицински туризам, односно вадење камен од бубрек? Соодветно на ова темата во Црвена линија е следна. Има ли логика во односот, односно цената и квалитетот на нашите автопатишта? Дали патарините во Македонија се прескапи? Очекуваме секако да ги дадете вашите одговори во денешно издание на Црвена линија. Потсетувам секој ден оној кој што ке сака да даде токму одговор на овие прашања, доволно е да се заврти нашиот број 02-307-005. На самиот почеток ќе потсетам, задолжително се намалува и тонот на ТВ приемникот. Зошто? Бидејќи во оние 90 секунди временски предвидени за едно вклучување, неретко се трошат во тоа да се провери квалитетот, колку се слушаме, дали сте вклучени во програма, а и најчесто се случува да имате впечаток дека некој друг зборува наместо вас. Од таа причина избегнувајте и интерфон користење, спикерфон, а најважно се повторувам намалување на тонот на ТВ приемникот. Кога сме кај прашањата, неизоставен дел од секој едно издание на Црвена линија е секако нашата анкета. За учество во неа треба да не заследите на Инстаграм. Побарајте го профилот на Црвена линија и профилот на Телма телевизија, заследете ги профилите и веднаш кликнете на Инстаграм стори. Па еве што ве прашуваме денес. Дали би поддржале воведување винетка наместо патарини? 2 опции за одговор: да, не. Почитувани, кликнете на полето кое го содржи вашиот одговор, стандардно ги пресметуваме резултатите во проценти, ги објавуваме конкретно на Црвена линија како на Инстаграм стори, така и јавно ги соопштуваме. Но ајде сега да се навратиме на Црвена линија и секако со нетрпение очекуваме еве да дадете одговори на прашањата. Пред се има ли логика во тој однос цена и квалитет кога станува збор за нашите автопати? Дали патарините во Македонија се прескапи? Добар ден. Ден Македонија. Господин Натале, добре ни дојдовте во Црвена линија. Па еве, има ли логика овој однос? Може би месец и пол не сум се вклучил во телевизија, во емисијава. Ајде, поздрав до сите. Благодарам, поздрав секако и до вас. Вака ви почнал. Каков народ, таква држава. Каков народ, такви автопати. Све се народ, силна држава. Све се народ, добри автопати. И сега, како може да имаме ние совршена држава, иста како Германија, автопати и се, а ние се населуваме самоуништувачки, така? Еве сега, да немало патарини, а држава од кај ќе се финансира 1 милиарда и 100 милиони евра даваме за увоз на храна. Од каде пари Македонија најди да увезиме храна? Македонија ни дава плати, пензии, социјална помош, стипендии, нега, други работи, а одма во старт тие пари, 90% народ ги даваат за странски производи.
И од тука... Да се навратиме на темата. Еве, Да, не знам на дали темата сте сум јас. возач, господин Атале, ако сте возач и секако и како Ќе ви патник, појде времето. сметате ли дека цената и односот квалитет-цена е Абе, добро, како што така е, треба? еве, јас сакам да нема патарини, но ве прашувам, како ќе се финансира ова држава? Ако овој народ дава, лани дал 2,800 милиони евра за по коцкарници и тие пари се одлеани. Како ќе се финансира Македонија, еве, некој нека ми кажи, ако огромна пара даваме годишно во странство во неврат, како ќе се финансира Македонија? Еве, да нема патарини, да нема даноци, како ќе се финансира Македонија? Така, благодарно за вклучувањето. Ги слушавме и првите одговори во ова денешна црвена линија, секако продолжуваме со вас. Но и да ве насочам секако место каде што можете да бидете активни, особено доколку не можете да се вклучите телефонски во црвена линија или едноставно, како што велам постојано, ви е така поедноставно, просторот е секако Facebook. Заследете го профилот Пред на црвена линија, како и профилот на Телма телевизија. Ги објавуваме темите и на двата профила, а еве како изгледаме таму. Има ли логика во односот цена квалитет на нашите автопатишта? Верувам ке можеме да покажеме. Така, еве сме на Facebook. Пристигнати се голем број веќе на одговори, поточно коментари. Потсетуваме, бидете активни на Facebook. Секако вашите одговори ќе ги читаме меѓу вклучување гледачи во црвена линија. Добар ден! Добар ден, Тина. Голем поздрав и до вас. Поздрав и до вас и до емисијата. И до сите гледачи и слушатели на Телма телевизија. Благодарност. Ова е слаба точка во Македонија, патиштата. Значи, јас би рекол дека така се види само Србија. Не мора да одиме подалеку. На истиот принцип да се наплати патарините и кајна. На секој исклучок од автопат нека се наплати патарина. Кој колку извозил по автопат, толку нека плати. Патарините се прескапи во Македонија, а патиштата, да не речам се катастрофа. Еве овој фамозно автопат Кичев-Охрид, што се гради 4 години, 12 години се гради, четврта кола кај што ми се расипува по тој пат. Што има повеќе да зборуваме? А за талиот прилеп, при секоја регистрација на моторно возило, се плаќа патишта, а тие не се малечки, него негде се околу 3.000, 4-5.000 денари за секое возило. Дали сте еве и за тоа да се воведе винетка наместо патарина? Не сум за винетки, само да се направи принципот како Србија. Мислам дека би било одличен. Така, благодарам многу за вклучувањето. Ние ќе подсетиме дека во регионот Србија, Бугарија и Грција нудат модерни патишта со ефтина цена, а кај нас автопатиштата се меѓу најлошите, но затоа се пак најскапи. Па еве, има ли логика во овој однос цена-квалитет кога станува збор за нашите автопатишта? Добар ден! Добар ден! Ало? Добар ден, во црвена линија сте. Баба Роска? Добро, Баба Роска, повелете, ве слушаме внимателно, во црвена линија сте. Тинче, само се почнав да јадам и доби чудна работа. Па што да кажам за патицата? Вака, јас највише може се упознаена, имам за секој градоначалник што дава обеќања запишано тетрадка. Се гледам некако главиот татко продолжава некако чисено се прави, другите не знам дали прават што како е, ќе видиме кој нема, кој ќе излаже, тешко нема. Дали ме разбратите? Да, ве слушаме. Еве и ова да ве прашаме, дали би поддржале воведување винетка наместо патарин? Како, чека, повтори ми, молим. Дали сте еве вие за воведување винетки наместо плаќање патарин? Како да се? Првото не го разбирам, нали? Па еве во Бугарија секако има воведено винетка, која што нели обезбедува секој еден возач
ја користи во текот на годината. А кај нас се разбира, нели се застанува на патарини и се плаќа за да се користи автопатот. Еве, што е подобро? Кај нас секој пат е нешто понапоко. Од секога што е било и ќе биде. Нема да се оправи на ниче. Што не се взима старите што се украдени, нема никога да приде Македонија. Благодарно за учеството, останете и продолжете да не гледате. Уште еднаш ве подсетувам, почитувани за учество во Црвена линија, се врти нашиот број 02-307-005 и она што е најважно, прво ќе подсетам да не користите интерфон спикерфон, бидејќи се губи така квалитетот на тоа како ќе се слушнеме. Значи, зборувајте само преку телефонска слушалка и задолжително намалувајте го тонот на ТВ приемникот. Продолжуваме со вас. Добар ден. Добар ден. Добро, најверојатно ќе имаме малку, можеби, паузи, но верувам дека интересот е голем, како што е голем и на Facebook, пристигнаа голем број коментари, ве подсетувам и охрабрувам, продолжете, пишувајте и таму одговори, наскоро ќе почнеме со читање на истите. Добар ден. Добар ден, Тина. Поздрав до вас. Па еве, да слушнеме, има ли кај вас некако логика во овој однос цена квалитет кога станува збор за нашите автопатишта? Вака, Тина, сега. Живко на телефон, знаеш. Да, ве слушаме. Видите вака, спомнувате винетка. Австрија има со винетки. Видите, сум патово, знам. Сега, зашто кај не става винетка не може да биде? Еве зашто. Винетките ги контролира полицијата, да речеме. Сега, ако бидеш запрен, така, ако не, со здравие. Зошто не патарини, како овде, за да помениш па да платиш? Па овие што се во власта, или било кој, овие високи лица, да се изразам, било кој на власт. Само е покажува дека е пратеник, заминува. Не е така, Тина. Многу лесно е решено во Германија. Еве сега да прави чодам па во Германија. Тоа е ставено во горивото. Замислете вие да имате патарини во Германија да и застанувате колите. Па то за 10 минути одавде до Скопје ќе видат блокиран патот. Али го решиле проблемот во бензино. Ако е во бензино, не може нити Тина да саботира, да не плати нити Живко, нити пратенико, нити не знам кој и председател на држава. Така, најдоброто е тоа. Најдоброто е тоа. Сега ако не разбираат луѓето што му кажувам, борете. Ако не, не. Иначе винетката ви кажав. Благодарно за одговорите и учеството во Црвена линија. Напомена ве замолувам, внимавајте секако и на тајмерот, предвиден се 90 секунди за едно јавување и од тие причини и можете се разбира да го видите на екраните времето. Го објавуваме, одбројува тајмерот за да имате нели увид колку секунди одминуваат додека сте вклучени во живо. А ние ќе подсетиме дека кај нас на само 150 километри од Скопје до Гевгелија плаќаме 5 патарини. Возиме со ограничување како на регионален пат. Делницата Скопје-Веле со ограничување 70 километри, а често и 50 километри на час по неравни и небезбедни делници. И апсурд е во тунелите е дозволено 80 километри на час. Па почитувани и ве прашувам, има ли логика и во овој однос цена за користење на автопат и квалитетот по кој што возите? Добар ден. Добар ден. Ве слушаме, во Црвена линија сте. Поздрав до Телма и до водителката. Благодарам многу, поздрав и до вас секако. Вака, ние Македонија имаме релативно добри патишта во последните 10 години. Имаме примери во Грција, да речеме, или во Бугарија. Од Благоевград до грчката граница немаат автопат фактички, катастрофални патишта имат, земите од Драма до Серес, до Дојран, тоа е катастрофа, грчките и бугарските патишта. Ние се жалиме на нашите се релативно добри патишта, а Србија од комшиите имат феноменални патишта,
Косово веќе и они се добри со автопатишта и патишта. Албанија последните 5 години слаби се, ко приморието. Меѓутоа кај нас е патарини со многу скапи. Значи од Штип, јас сум од Штип, да почнеме до Скопје, 1, 2, 3 патарини. То се не знам 300-400 денари, 200-300 колку се, многу, што е многу е. А винетката е практична. Ние сме патували со жена ми, да речеме цела бивша Југославија сме ја поминали, а Србија има добро, минеш, па после платиш, Хрватска е целна со патарини, ако разкатунија, Словенија има перфектен. Платиш си винетка. Благодарно за одговорите и секако за она што го споделивте со гледачите на Црвена линија, продолжете да не гледате и ви подсетувам истовремено охрабрувам, почитувани, ако не ви се доволни оние 90 секунди, секогаш сте добре дојдени и повторно да се вклучите во Црвена линија. А ние ќе подсетиме и воедно дека пак делницата Тетово-Гостивар, која е долга само 20 на километри, иако не ги исполнува класичните стандарди за автопат, сепак се наплаќа како автопат, и то 2 пати. Потука и прашуваме зошто плаќаме цена за автопат, а се возиме како по магистрален пат. И дали сметате дека има воопшто логика во тој однос цена и квалитет кога станува збор за нашите автопатишта? Добар ден. Ало, добар ден. Ве слушаме, господине Љупчо, повелете. Па има уште една нелогична глупост што изгласа во собрание, мислам дека 2015 или 2014, а тоа е дека ако удрите животно на патот каде што се наплаќа патарина, државната институција не сноси одговорност за надоместна штета. Што понапред тоа не беше случај. Тоа е невидена глупост. Од една страна ви гарантира безбедност затоа што по стандардот тие такви патишта треба да бидат заградени со еластична метална ограда, а од друга страна ако удрите во животно на таков пат, државата не сноси одговорност. Тоа е една работа. И втора работа, требаше да се гради автопатов още Гостивар до Буктаму, за да дознаеме дека Тетово-Гостивар е класифициран како експресен пат, а не како автопат. И се поставя прашањето, зошто државата воопшто наплаќаше за сега патарини, ако е категорија експресен пат? Меѓутоа, знаете како е кај нас, за да се задоволат политичките лепачи на плакати, се отворија куќерки на сите страни и ја мислам дека ако се воведат овие што ги бараат винетките, луѓето не знаат дека секоја општина кај што помине тој пат има известен дел од патарината за буџетот на општината. И затоа плаќаме патарини фактички како влегувате на општинско подрачје, така плаќате патарина. Гледате, една патарина плаќате кога сте Гостивар. Ке подсетам само на времето, 90 секунди, внимавајте, звонете повторно и секако благодарам за споделеното. Одиме сега на Facebook, огромна активност, благодарност до сите оние кои што и не следите во моментот и секако сте дел од оваа денешна дискусија на Црвена линија. Па еве, ќе почнеме и со читање на коментарите на прашањето. Има ли логика во однос од цена квалитет на нашите автопатишта? Еве што напиша Горан Целески. Нека има патарина, ама ако автопатот е потполно во исправна состојба, не може, например, сега на автопатот Гостивар Тетово, што е во реконструкција, да се наплаќа патарина. Целиот со дупки и едва може да се вози со 80 км на час. И да сакаш, не можеш повеќе. Благодарност до Горан Целески. Пишувајте, почитувани, и секако вклучувајте се во Црвена линија. Добар ден. Ало. Ве слушаме, во Црвена линија сте. Поштовање госпожатина. Огромна почит и до вас секогаш. Има ли логика во односот цена, тоа е да. Па што има логика кај нас во Македонија во 35 години? Па ове трите партии, што треба во сите сегменти, и во овој сегмент, и за патарината, и за патишите, и за све, само да се краде. Доктори, директори ги ставија на неписмени луѓе, а аферата пред 6-7 години што крадеа на патарина им направеа нешто, ништо, патиштата.
Да имаше саглам политичари со добра визија, имаме не патишта, имаме ние такви рамни делови, супер патишта ги имаме. Пак ги речем, логика има, пошто многу ајдуци се појавија во овие 35 години, што никој не мисли, само мисли да кради, да дојде на власт и да злоупотребува. 5 пати го спомнувате Тетово гостивар. Па како нема да се кради? Да имаше некој саглам ке рече, чекај, не смее да се наплаќа, или од Скопје до Велес колку патарини. Се е тоа на недомакилук работење во овие 35 години. Да имаше саглам политичари и закон да имаше, да се казнеше секој што ќе украдеше, што ќе злоупотребеше, немаше да ова дереже, да дојдеме и немаше овие теми да ги поставувате, не за патиштата, за Уште и сите ова теми. да ве прашаме, Иве, дали би поддржале воведување винјетка наместо патарини? Ма јас би поддржав да ги снема овие 3 политички партии. Благодарно за одговорите. Секако за учеството во Црвена линија. Останете со нас и следете не понатаму. Одиме повторно на Facebook. Продолжуваме со одговорот на Тихи Дон. Ние како држава не исполнуваме услови за постоење на државата. Си играме држава. Ние сме символ на блуд, разврат, неморал, мито, корупција и криминал. Патиштата и железницата се небезбедни за сообраќај. Благодарно за Тихи Дон. Па да ги слушнеме и останатите гледачи. Прашањето денес е: почитувани, ви има ли логика тој сооднос меѓу цена и квалитет на нашите автопатишта? Добар ден. Добар ден, дали се слушаме? Еве, не е намален тонот на ТВ приемникот. Ве замолувам веднаш да го стишате тонот. Дали се слушаме? Да? Дали го намаливме целосно тонот на телевизорот? Па, кај мене е намален Одлично. како зазвони телефонот сега. Така, кај вас одлично. гласно. Веќе ве слушаме, повелете кои се вашите одговори. Фала, темата е добра, Мирослав поред телефон. Поздрав, ја Мирослав. мислам, не може да зборуваме само за автопатишта, него треба да зборуваме за патишта. Ја живам во Избегово, од центарот до Словеначка, само доете каков е патот, а колку пари даваме за регистрација. Значи не само за автопатиштата. Сега накратко за винетката. Винетката се дава на странски државјани, а во регистрацијата треба да се плати патарината ако сакаме да немаме патарина. Значи, кога ќе влезете во Бугарија, јас често сум бил и до Истанбул, и до преку Бугарија, и до Несебар, кажете на граница плаќате до кај ќе одите. Ако одите до Софија и продолжите за Софија, од Софија понатака, и ако ве сопре полиција, ви ќе платите казна. Значи, многу работни места ќе се ослободат без потребни плаќања, за секој треба да работи, да заработи, меѓутоа, што патот, го спомнавте Тетово гостивар, значи го спомнам Скопје, Охрид преку Кичево. Па вие тамасе, тргнале патарина. Значи срамота. Значи треба се види. Благодарно за учеството и секако за одговорите кои што ги дадовте во Црвена линија. Почитувани, го објавуваме тајмерот на екранот. Координирајте се во однос на тоа и апсолутно, ако имате можност и желба, ве очекуваме и за повторно вклучување, да се надополните и доискажате. Одиме повторно на Facebook. На прашањето има ли логика во односот цена квалитет на нашите автопатишта? Еве што напиша Добре Висиновски Алинчанец. Вреди да се плати магистралата Прилеп-Битола, тоа да ти е кејф да го оставиш возилото и пеш под услов да не носиме скапи обувки и нив ке ги запустиме. Јазик. Благодарности за Добре. Продолжуваме со вас. Добар ден. Добар ден. Во Црвена линија сте, повелете. Така, добра ви е констатација, се плаќаат прескапи патарини за овие патишта што ги имаме. Да се менува систем на наплата не е во ред. Што спомнувавте, винјетки и така натака. Него овој што го имаме
систем на наплата да се применува сегде исто. Нели, да има сегде електронска наплата, например. Тето гостивар нема сегде, на прва патарина има само од 4. И тоа се остава простор за криминал, у наводници. Според вас цената дали го оправдува и квалитетот? Не, за тоа кажав, точно ви е констатацијата, прескапи патарини плаќаме и парите не се вложуваат за тоа што се не плаќа. Според вас еве каде одат парите од Последни во патарините? регионот. Молам? Според вас каде одат парите од патарините? Па каде одат? Пренамена, не знам каде одат. Не одат битно тамо за тоа што треба. Добро. Уште нешто да додадете? Не, тоа. Во ред. Благодарам за споделеното и сега кој што бевте дел од Црвена линија, продолжете да не гледате и понатаму. А не и понатаму прашуваме, еве, како го оценувате тој сооднос квалитет и цена во однос на нашите автопатишта? Добар ден. Добар ден. Во Црвена линија сте, ве слушаме внимателно. Така. Значи, се јавам од Штип, можам да кажем словно дека нашите патишта, за разлика од порано, се многу по-средени и многу по-безбедно се вози. И сметам дека патарините треба да се наплаќаат. Може би се малку скапи по однос на платите кои што ги взимаат граѓаните. Меѓутоа, ако споредиме нашите патишта со останатите соседи, можеме да кажеме дека имаме релативно до подобри патишта, освен Србија. И можеме да гледаме пример од таму. Например, некој вози пократка релација, некој по-долга, па таму каде што ќе излезе од автопатот, да се плати оноко колку што возел на самиот автопат. А инаку треба да се плаќаат патарини, за да може да се отиде средства и да се реновираат патишта како и секаде. Спомна нешто за во Германија. Во Германија без разлика дали се плаќа или не се плаќа преку бензинот, сите си плаќаат и даноци и давачки за патишта, значи се. А многу често може да се види гужва каде што се реновира патот и никој не се буни за тоа. Тука едноставно се по-културни луѓето или имаат некој друг менталитет и едноставно ги прифаќаат тие нешта какви што се. Така, благодарам и вам за одговорите и она што го споделивте во овој момент со гледачите на Црвена линија. Неверојатна активност имаме и на Facebook. Од тука повторно ве префрлам во однос на она што пристига како одговор. Има ли логика во однос од цена квалитет на нашите автопатишта? Еве Далибор што напиша, нема никаква основа и логика да се плаќаат плюс патарини. Во однос на големината на државата, пропорционално имаме најмногу патарини и најскапи. Ги плаќаме неколкукратно поскапо, прво со акцизата на горивото, второ со регистрацијата во износ од 2700 денари за државни патишта и трето плюс со најскапи патарини. Како и зошто да се плаќа кога ги намалија брзините за движење и од автопатишта направија магистрали? Од 2028 кажаа 12 патарини до Охрид и назад или 700 денари вкупно. Не мора винетка, само да се намали бројот на патарини, каде и време траењето на патување ќе се намали за 10 минути. Благодарности за Далибор, ако не следи и секако за активноста и учеството. Продолжуваме со вас. Добар ден. Добар ден. Не е намален тонот на телевизорот, верувам дека се слушаме во овој момент. Добар ден. Здраво. Веднаш намалете го тонот на телевизорот, ве замолувам. Ајде момент. Дали е во ред сега? Да, повелете, ве слушаме. Значи, сакам да вакам во врска со оваа тема. Ама не сте го намалиле тонот на телевизорот, зошто? Сега во ред ли е? На нула тонот, тоа е се што бараме. На нула е, да. Да го вратиме тајмеров, еве, ќе излеземе во пресред. Почнете.
Ајде, сега сакам да лафам за ова дали патарините во Македонија се прескупи. Така, ова е темата. Па еве како давате вие оценка за цена и квалитет на нашите автопатишта? Па цената од Гевгелија, јас пошто сум од Гевгелија, цената значи до Скопје е прилично висока, многу. Значи повеќе ќе испадне трошок за патарина колку за гориво. Сега зборот ми е ова емисија, нели, што функционира ова емисија, дали нешто ќе смени во ова на прашањето, во одговор на прашањето? Па ова е просторот каде што граѓаните имаат можност да кажат со какви реални ситуации се соочуваат и кои се нивните одговори, така да има кој да слуша. Продолжете, еве, гледате ли некакво решение, да речеме, со користење на винетка или едноставно каде гледате решение за да биде по безбол? Значи, со венетка, да кажем, приближно може да се намали, да кажем, цената, да се усвои некој закон на годишно ниво. Да биде, да кажем, на годишно ниво некоја солидна сума, прифатлива, нели, според минималната заплата. А еве, дали цената на патарините го оправдува и квалитетот на патиштата? Па, приближно не, да кажам. Така, многу благодарам и секако почитувани, бидете сигурни дека се слуша, особено се гледа Црвена линија. Да продолжиме со она што доаѓа и пристига на наша Facebook адреса, за следете не и секогаш учествувате на било која тема. А еве на она за што денес говориме, еве и што напиша вака сега X Ариевец, еве ќе посочам една работа, јас ќе го читам коментарот, но нема да го покажеме визуелно, од проста причина што X Ариевец има употребено вулгарен збор, така да навистина ќе го прочитаме само оној дел каде што го имаме одговорот на нашето прашање, тоа е она што ни треба. И да е исправен патот, сепак патарени има премногу. Например, од Скопје до Куманово, 2 патарени, од Скопје до Гостивар, 1-5, мислам се и на 20 километри. Почитувани, еве од она што се случи пред малку, а нема да ги покажуваме секако коментарите, а уште помалку ќе ги читаме, доколку не се држите до нашиот кодекс, односно нашата етика, да се придржуваме до нивото на тоа како го даваме нашето излагање и одговор. Што значи тоа? Изоставувајте пцовки, вулгарности, говор на омраза, говор кој што алудира на насилство, бидејќи во тој момент се вклучува Црвената линија. Јас ќе го поздравам, секако ќе му се благодарам на X Ариевец, така е профилот и верувам дека нема да го повтори вулгарното користење на зборовите, а ќе продолжи, се разбира, да дава одговор на она за што дискутираме. Добар ден. Добро вечер. Добро вечер и вам. Повелете. Патарина не треба да се плаќат, пошто се плаќат на регистрацијата за патишта. Ве слушаме, продолжете. Што се случи, не знам. Верувам дека господинот се разбира повторно ќе го заврти нашиот број. Почитувани, ве молам, затоа и постојано ни секој едно издание на Црвена линија, па веќе и како апел звучи, намалувајте го тонот на телевизорот и не користете интерфони и спикерфони. Добар ден. Добар ден, убав ден. Убав ден и вам. Да, на Црвена линија сте, повелете. Да. Прво заменик речем дека нашите патишта не одговараат за да бидат автопатишта, бидејќи автопат се знае, треба да биде квалитетен, со одредени димензии, со одредена заштитна мрежа од страна, да не може да влезе некакво животно, да може да направи катастрофа на автопатот, а за сметка на тоа многу плаќаме. Потоа, имаме многу патари, да речеме пример,
Скопје, Тетово, Гостивар. Треба една на влезот една патарина и од Гостивар према Скопје една патарина и крај. Значи треба да се намалат патарините, но што со другите патишта? Сите патишта треба да бидат исправни, квалитетни и да може да се за сметка на тоа за мое размислување е, значи во цената на бензинот треба тоа ќе би било минимално кога би се наплаќало, значи за услугата и граѓаните што се вика преку бензинот би го плаќале, значи таа услуга. Од друга страна, значи ќе нема потреба да има арами и да ги крадат тие пари од патарините, а судот да не може да донесе никаква одлука, како што имаме досега, значи колку имаше судења за тие патарини, ниедна не доби епилог. И затоа мислам дека најпаметно ќе биде. А сите испорените патишта треба да се одржават исто како автопатиштата. Да сте ми живи и здрави, поздрав. Да сте ми живи и здрави. Вие секако продолжете да ја гледате Црвена линија. А еве што напиша Андон Манов. Во соседството во Косово има помодерен автопат. Може ли да го покажеме коментарот, ве молам, бидејќи сме на Facebook. Андон Манов напишал: во соседството во Косово има помодерен автопат, помодерен каде не се наплаќа патарина. Проверете и во Република Албанија. А Илија Цветановски напишал: додека се ВМРО и СДСМ, Македонија ќе пропаѓа. Каде се парите од патарините? Крадат како која партија ќе дојде на власт. Да ве слушнеме во живо. Добар ден. Добар ден. Во Црвена линија сте. Благодарам. Значи, има ли логика меѓу цената и квалитетот на нашите автопатишта? Апсолутно не. И ќе го образложам тоа. Па колку автопатишта имаме направено ние со наши пари сегашни? Па опростите ме молам, нема таква информација, ма од прилика ја знаеме. Најголемиот дел од тие автопатишта се направени во социјализмот, да речем, во бившата ни држава. Најголемиот дел. И што има тој да ми наплатува за автопат сега? Он може да наплаќа само одржување. Одржувањето е 10%, да речем, ајде од трошоци. Ама ни тоа не е направено, ме молам. Ајде сега, малку патувам меѓу градовиве, али тоа во Скопје што го гледам, а вре на секој чекор дупка. Па уште ставиле легнати полицајци, ве молам. Фала Богу, сега ова со камерите вајде ќе ги снема. Место да направи равно, тој прво дупка, па после удирате на ова височинка. Па тоа е трагедија, бе молам. Па не може тоа така, бре, ние ги искршиме возилата. Не е за брзина во прашање, него и појдете, еве само еден пример, од Железара појдете таму автокоманда до Чаир, ќе видите на 10 метара имате овакво легнат полицаец, а на следните 5 метара имате дупка во канализација што стои со години. Значи шахтата е пропадната 10 сантиметри внатре. Па каде се тие пари од одржување? Па ние плаќаме за одржување, така ли? И во регистрација, и во ова за патишта. Благодарам и вам за учеството во Црвена линија. А еве што напиша како одговор Стево Ристевски. Намерно не се прави квалитетно, за да има нови тендерчиња. Исто како и се друго. Колите не се квалитетни, за да често купуваш нови делови. А пак Никола Митрески, ќе подсетам, сме на Facebook, така да еве ќе прочитаме и дел од коментарите кои што ги има навистина во огромен број. Никола Митрески напиша: а зарем имаме автопати? На автопатот камча од песок не смее да има, камоли дупка до дупка. Гроф Монте Трпе пак напиша: прашањето дали може да го поставите на надлежните до министерот и директорот на јавното предпријатие Државни патишта. Па почитувам Гроф Монте Трпе, само да ви кажам дека со јавното поставување на темата на Црвена линија, секако верувам дека и како потенциравте и министерот и директорот на јавното предпријатие Државни патишта ја следат Црвена линија. Добар ден. Добар ден. Во Црвена линија сте, повелете. Здравствуйте. Логика, цената на квалитетот на патишта нема никаква. Прво и прво премногу заработени, премногу патарини и една друга забелешка, пример, автопатот Скопје Велес Скопје нема спорен магистрален пат да би го користел граѓаните, но тука според законот не би требало да се наплаќа по автопат ако нема
спореден. Значи тука се краде. Многу пари се взимаат од тие патарини, од што тоа се премногу ги има, ама патарините Македонија можеше да се изгради да бидат цела Македонија изградена во автопатишта од прва класа. Значи колку многу пари годишно ниво се взимаат. А тука изгледа има пак корупција, крадење и средствата се употребува за многу. Една Србија ќе земам влегуваш на Прешово до Белград никаде патарина, него идеш по автопатот, возиш таму, кај што излегуваш таму ти наплаќа. А кај нас до една Ѓевѓелија 5 пати запираш, 5 пати губиш време, примери кога е туристичка сезона, многу големи гужви се ствараат. Мислам, тука треба да се поработи малку повеќе на тоа да се разгледаат можностите која државата ги има да ги реши тие работи на подобро ниво. Ви благодарам многу. Благодарам многу и вам. И уште еден коментар на Целен Алексов напишал: патарините се многу и доволно не одравили. Време е да се укинат, да се воведат винетки, но патот Скопје Велес не е добар. Секој ден имаме одрони. Бугарија, Романија, винетки функционираат без проблем. Почитувани, време е за реклами. Почитувани, време е да ги соопштиме резултатите од денешната Инстаграм анкета. Секако ќе ве потсетам да бидете активни веќе во утрешната, но за тоа треба да не заследите на Инстаграм. Потсетувам профилот на Црвена линија и секако профилот на Телма телевизија. На прашањето дали би поддржале воведување винетка наместо патарини, со да одговорија 87%, додека со не 13%. Резултатите ќе останат објавени на Инстаграм стори. Учествувате секако во утрешната анкета, а тука останува да ви се заблагодарам секако и за ова денешно издание на Црвена линија. Почитувани, информирајте се на telma.com.mk и останете со Телма, бидејќи следува директно со Младен Чадиковски. Довидување.